Ваша екселенцио, вие секако дека имате податоци поврзани со македонците, со македонската култура. Колку тоа се промени откако сте во Македонија со новите информации на самото место? Well, I have to say that it's a nice thing to say that all British diplomats who get posted overseas get a lot of support, a lot of advice from their predecessors, from colleagues, and from the Foreign Office in London. So there's a great opportunity to do a lot of research and understand a lot about a country before arriving. Имаме традиција кај нас во нашата британска дипломатија, пред да добиеме служба надвор, ние добиваме доста обука, подршка и совети од нашите претходници, како и од нашите служби за обука во Лондон. I heard a lot about Macedonia before arriving, about how beautiful the countryside was, about how fantastic the climate was, how wonderful the weather and the people were here as well. And I'm pleased to say the people have been so incredibly welcoming and friendly that I have to say Macedonia has lived up to every promise that it had before I arrived. Од она што јас и предходно го имав слушната за Македонија и она што успеав да се уверам овде е дека Македонија е на наистина многу убава земја, со прекрасна клима, со одлична храна, и луѓето се многу добри домакини, тие се срдечни и одлично го пречекуваат секој. Морам да кажам дека се чувствувам прекрасно. But you didn't mention about the culture, which means what we have done with this beautiful country. Well, I think that a decision about the living environment, the culture, actually is probably a more important question for the people who live here, who can identify with the history, with the culture, far more directly than perhaps I can coming here for a short period. I see a very beautiful country. I think the mountains are fabulous. There's a lot to offer anyone that comes and visits Macedonia. And I think there's a huge amount to be proud of. Па секако прашањето за тоа каква е културата и историјата е повеќе прашање на кое што може да дадат одговор оние кои што живеат овде, но она што јас би можел да го кажам е дека Македонија е прекрасна земја со одличен пейзаж, планините се прекрасни и мислам дека имам доста што да понуди за секој што сака да ја посети. Треба да се гордеете со тоа. Македонската историја, особено во последните 300 години, е борба за човекови права. Македонија и македонците и кога нема своја независност, традиционално исклучително ги почитуваа религиозните и културните разлики на малцинствата кои живеа на наша територија и никогаш не беа предизвикувачи на конфликти од каков и да е вид. Нашето законодавство, во таа смисла, верувам, е едно од најнапредните во давањето простор за развиток на различностите меѓу народите. Сепак, од страна на европските наблюдувачи, често слушаме забелешки кои предизвикуваат вчудовидување и незадоволство меѓу македонците. Би замолил за ваше мислење како познавач на оваа проблематика во меѓународни размери. Well, I think the issue of human rights is something that reflects one of the deepest values of Britain. And the UK was there at the founding of the United Nations, the creation of the first set of human rights conventions for the UN. And one important aspect of human rights is that they are universal. Every human owns their human rights, and it is for the state to guarantee its obligations under international law. And that's become a feature of British society. I think with regard to minority rights, one aspect I think it's important to remember is that diversity is a real strength. And I think that, well, if you look around the streets of London, you'll see people from every background, every religion, speaking every language. And I think the approach we've taken in the UK is that that's very much a strength, however small or big a society. And we've experienced problems in the UK, in Northern Ireland, where there have been difficulties and tensions between communities. What I see in Macedonia is a big step has been taken in the last 10 years, moving away from the prospect of conflict towards more harmony and understanding between communities. Човековите права се основата на постоење на секое општество. За Британија тие се навистина основата на нашето општество. Ние сме едни од земите основачи на Обединетите нации и
подписници и създавачи на основната конвенция за човековите права. Сметам дека човековите права са универзална категория и на всеки човек му е основно загарантирано неговото право, а държавата е таа која што треба да има улогата да го возможи да ужива во своите права. Она што е главна карактеристика на Британија е баш различноста, кога зборуваме веќе за малцинствата. Различноста навистина може да биде сила на едно општество, а ние тоа и го имаме во Британија. Ако ви излезете на улиците во Лондон, ќе видите луѓе кои припаѓаат на различни заедници, кои имаат различна религија, кои што зборуваат на различен јазик, но сепак ние сметаме дека она што е силата на нашето британско општество е токму таа различност. И ние имавме некои одредени проблеми и тензии во Северна Ирска, но се обидуваме да ги решаваме. Во Македонија ви имате направено голем исчекор во однос на правата на малцинствата и во изминатите 10 години од една состојба на конфликт имате изминато еден долг пат за стабилизирање на состојбите. I think 2011 has been a very important year for Macedonia because it has signalled the anniversary of the Ohrid Framework Agreement. That's why the British Embassy was pleased to support a project together with the Secretariat here. And also I thought that it was good to see the events this year, the President, Prime Minister, representatives of government turning up, being realistic about the Ohrid Framework Agreement, but also recognising the importance of implementation. So I wish it very best for its second decade. Сметам дека 2011 година беше многу значена. Тоа е година кога се одбележаа 10 години од Охридскиот рамковен договор. А во таа насока и британската амбасада подржа проекти кои заедно со секретаријатот за имплементација на рамковниот договор, кои што се во насока на исполнување на врските. И мило ми беше што во оваа година на многобројните настани имаше настапи на председателот, на премиерот, на владени представници кои што излегоа и беа многу реалисти во нивните ставови и сметам дека треба да се препознае битноста на имплементацијата на Охридскиот рамковен договор. Медиумите се дел од човековите права и ние не сме задоволни од нивото на објективност. Сметате ли дека објективноста на европските медиуми е значително подобра од објективноста во Македонија и на што се долчи тоа? Well, it's hard to measure objectivity in a forensic or scientific way, but I would make one comment about what I observe and hear when I compare media environments in the two countries. Многу е тешко да се измери објективноста во некои конкретни со некои конкретни мерки, да не речам форензички да измериме, но сепак би дал некој коментар на состојбите кои што ги има овде. In the UK there are episodes facing journalism, its reputation, its credibility. There is one at the moment with respect to one particular newspaper, but the general environment is one where people have a great deal of confidence in objectivity and the independence of media representatives carrying out their work. Ние во Британија имаме понекогаш проблеми во врска со медиумите, со новинарството. Имавме неодамни еден случај со одреден вестник во однос на оно што се несува репутација на новинарството, но сепак морам да кажам дека генералната слика е дека се работи за состојба на медиумите каде луѓето им веруваат, каде што имаме медиуми во кои што можете да имате доверба, каде што има одредена мерка на објективност и каде што има независни медиумски работници. There's also a wide diversity of view expressed in UK media. That's not about the quantity of newspapers or TV stations. That's about the breadth of the opinion, the spectrum of opinion that's available to people. So voters have a lot of information from very different angles and perspectives on which to base their decisions. Исто така, уште една одлика која што би ја споменал е дека во медиумите во Британија се
забележува огромна разновидност на мислењата. Тоа не произлегува од бројноста на медиумите, туку произлегува од спектарот на мислења кои што се презентираат. Кај нас, например, гласачите имаат можност да дознаваат многу информации од многу различни аспекти, од многу различни перспективи, па така што тие би можеле да заклучат, да дојдат самите до еден генерален впечаток. There's no general debate in the UK the same way that there is in Macedonia, and that tells me that people have not yet got to that fullness of confidence in the way that they see the media. That's reflected in the last EU progress report, and I think already we're seeing efforts to bring together representatives from the media, civil society, the government, to have a deeper debate about the issues facing the media here, and I wish that process every success. Исто така, дебатата која што ние имаме во Британија не е еднаква со дебатата која што има овде. Односно би рекол дека она дебата која што е многу присутна овде, ја немаме затоа што се работи за поголема доверба во медиумите. Сепак, има некои одредени загрижувања околу дали може да им се верува на медиумите, кои што беа искажени во последниот извештај на Европската комисија за напредокот на земјата, но гледам дека има одредени напори, се вложуваат напори да се разрешат некои отворени прашања. Има заеднички напори од страна на владата, медиумите, цивилното општество, има одредена дебата и се надевам дека таа ќе заврши со успех. Ваша Екселенцијо, неизбежно за нашата програма, која се слуша секаде каде што имаме диаспора, е абсурдното барање на нашиот јужен сосед во врска со името и идентитетот. Сметате ли дека името е најважниот елемент на идентитетот на една личност или народ, и дека тука се невозможни отстапки? Дали мислите дека името е суштински дел од човековите права? Како ја објаснувате постапката на една членка на Европската Унија, која е примена во Унијата без да ги има решено ниједен од проблемите со ниједен од своите копнени соседи? Well, it's hard for me to say whether the name is the most important element for people. I think, you know, people who have expressed their views very passionately, very emotionally to me, will be able to say whether they consider that is the most important feature in their life. It's hard for me, coming from the outside, to, I think, sometimes fully understand the level of emotion that people feel about it, and, you know, I appreciate that. I think in terms of the name issue, everything I've said since I've been in Macedonia is to stress that the UK would like to see a solution to the name issue found as quickly as possible, one which is found under the UN umbrella and is mutually acceptable. Јас не можам да кажам дали прашањето за името е најбитно. Најверојатно оние кои што се поемотивни во врска со изнесувањето на ставот за името би можеле подобро да кажат дали името е најбитното. За мене, дури како човек кој што доаѓа од надвор, од друга земја, од Британија, може би е потешко да кажам дали да објаснам таа емотивност која што е поврзана со ова прашање. Не знам дали целосно ја разбирам, но оно што може да го кажам јас и што постојано го кажувам откако сум на служба овде во Македонија, е дека Обединетото кралство би сакало да види решение на долгогодишниот процес за прашањето за името, да се постигне едно решение во рамките на Обединетите нации, се разбира решение кое што е взаимно прифатливо и за двете страни. I think it will take a great deal of leadership. I think it's going to take courage, and I think ultimately a degree of flexibility as well. I prefer to be an optimistic and hope that a compromise can be found, and I wish the parties well in their search for a solution. Мислам дека за да се изнајде решението за овој процес ќе биде потребно многу лидерство, ќе биде потребно многу храброст, но ќе биде потребна одредена доза на флексибилност. Но јас сепак сум оптимист дека ќе се изнајде решение за ова прашање и дека ќе може да се изнајде некој соодветен компромис. Се надевам дека ќе има успех. Да направим една хипотетичка ситуација.
во која вие, како британец, се наоѓате во положба да треба да донесете одлука за промена на името на Британија, поради интерес на некој сосед. Дали вие ви се согласиле на тоа? If we're speaking in hypothetical terms, if you were a citizen of the United Kingdom and if any of your neighbors would like you to change your name, would you agree to a change of the name? Well, because it's a hypothetical question, that makes it extremely difficult to answer, because I'm not personally confronted with that. And I think that's where that ingredient of emotion makes a particular characteristic on the issue. Бидејќи зборуваме за хипотетичко прашање, би можела да кажам дека и во таа ситуација многу е тешко да се одговори што би било решението во тој случај. Мислам дека тоа е мотивниот елемент во случајот би проводо. I could call myself many things. I have a grandparent who's Scottish, a grandparent who was Welsh, a grandparent who was English. I could choose to call myself Scottish, English or Welsh. I choose to call myself British, and that is how my own country defines my nationality. But of course I could choose to identify in many different ways within my own country. And I think it becomes a very personal issue for people, and I would prefer to respect their own views. За мене како јас би се нарекувал, мислам дека самиот можам да си одлучам како би се нарекол. Например, јас имам дедовци и баби кои што се шкотланѓанец, англичанец, велшанец. Значи би можел да се идентификувам како шкотланѓанец, како англичанец, како велшанец, или можам да изберам да бидам британец. Јас го признавам правото на луѓето да одлучат како ќе се идентификуваат и го почитувам. Но никогаш не би го смениле своето презиме, нели? But would you change your surname? Would I change my surname? I would have no difficulty in changing my surname under certain circumstances. Би немал проблеми да го променам моето презиме во одредени услови. Thank you. Господин амбасадор, македонците имаат исклучителна почит и нагласена склонност спрема вашето кралство. Вашата култура и историја е дел од македонскиот секојдневен вокабулар. Вашиот јазик е знак на интелектуализам. Вашите уметници и архитекти се извор на апологетство и имитација. Представата за вашата праведност и политика на независност, а сепак во овие години повторно освојување на нашата самостојност, немаме чувство дека нашата размена на културен и економски туристички план соодветствува на овој ентузијазам. Се согласувате ли со ова? It's not one I've heard myself, I'll say that. I've heard a lot of businessmen, British visitors to Macedonia, and Macedonians who have been in the receipt of scholarships and support from the UK, express very high, warm regard and not really to recognize that particular point you've made. Па јас не би можел да се сложам овде со вас за овој впечаток. Сум слушнал и од многу бизнисмени и од многу луѓе кои што се школувале во Британија, кои што имале можност да работат и да студираат во двете земји, дека впечатокот е сосем различен. I think it's less about saying, is there a deficit? It's more about saying, what can we do to enhance the relationship? And that's rather a more positive agenda. Next year, when we have the Olympics in the UK, 2012, and the Diamond Jubilee of Her Majesty the Queen, marking 60 years of her reign, those will be two opportunities, I think, for there to be an even sharper spotlight and more intense focus on the UK, and we want to take every opportunity to promote Britain and to promote the great in Great Britain. Јас мислам дека не треба да зборуваме за тоа дали имаме недостаток на соработка, туку да размислуваме за
начините на кои што можеме да ја збогатиме. Например, и следната година, која ќе се одржуваат Олимпијските игри во Лондон, и кога ние ќе прославуваме дијамантскиот јубилеј, 60 години од владењето на незиното височество кралицата, ќе има голема можност за меѓународно внимание на Британија, и ние баш би сакале да ја промовираме Британија, да го промовираме сето оно што е велико во Велика Британија. Yeah,